драги мои, останете пред малите екрани и уживайте в още едно издание на емисията «Наша сцена». И в ова издание, нова емисия, ги подготвихме най-новите и най-актуални случувания от македонската музичка естрада. Ке имате можност да погледнете кой се снимаше, а кой промовираше видеозапис. А сте како ке уживате и во добра песна. Не пропуштайте, останете со нас! Ова издание на емисијата «Наша сцена» ќе го започнеме со атрактивната и сексифилна Сузана Гавазова, каде ќе имате можност да слушнете една од многуте нејзини песни. Овој пат ја одбравме «Тактика». Вие останете со нас и уживате во прекрасната изведба на Сузана. Се надевам дека уживавте во прекрасната изведба на Сузана Гавазова, а ние продолжуваме понатака. Изминатиот период, оперскиот пејач Давид Миладинов направи спот за една преубава преработка. Станува збор за песната на Словена «Кога панна на пирина». Оваа преубава патриотска песна си доби и свој видеозапис снимен на неколку локации во Маврово, во соработка со Ин Продукција. Драги мои, екипата на Интви денес се наоѓа во преубавото Маврово, а поводот е снимањето на еден убав спот на Давид Миладинов. Давид, најпрво добар ден и како се чувствуваш, како си помина денес? Добар ден. Добро се чувствувам. Денес поминавме преубаво, убав амбиент, убави луѓе, убава дружба пред се да кажам. И се надевам дека овој спот ќе се исплати и ќе излезе на виделини. Значи, тоест моето име и презиме. Така. Се надевам. Така. Да им откриме на нашите гледачи, станува збор за преработка на убава македонска песна. Не верувам дека никој не ја знае кога падна на пирина. Так. Убава преработка и од твојот глас, бидејќи ти си оперски пејач, да кажам, дипломиран оперски пејач, значи тоа оваа песна ја носиш многу поразлично од она што досега сме го слушнале. Так. На кои локации се снимаше видеото и што секој имаат можност да погледнат нашите гледачи? Вака, значи ова, да не кажам, оваа песна излезе така спонтано, да не кажам, бидејќи морам да спомнам, јас завршив факултет одсек соло пеење на факултетот за музичка академија кај професорката Билјана Јакимовска, поздрав до неа. А сега моментално сум на магистерски кај професорот Борис Трајанов, маестро Борис Трајанов, исто така голем поздрав. Мојот професор Борис Трајанов ја има истата направено и така да ја земав пример, значи од мојот професор, ги така гледам да ги стапките негови продолжам. И решив еве да ја направам оваа песна со цел да биде оперски, малку поинаку да биде, бидејќи сите ја пеат нели на некој народен стил. И се надевам дека ќе им се допадне на слушателите. И така, мене навистина ми се допадна, уживав цел ден додека го снимавме видеото, навистина и ме наежи и сигурно сум дека и на сите кои што ќе погледнат и нашите гледачи на интелевизија, кои што премиерно ќе имаат можност да го погледнат спотот и на јавноста дека навистина ќе допре оваа твоја изведба. Како што кажав, значи снимавме во Маврово на повеќе локации, убави локации во нашето Маврово, но има и убава приказна која што ја доловува приказната на оваа песна. Значи, овде во песната се работи за еден исто така комита Јане Сандански, каде што овде во овој спот направивме да едниот го убива другиот. Доста интересни сцени имаше. Баш го доловивме тој момент на патриотско нешто. Значи, и се надевам дека на слушателите ќе им се допадне ова видео, малку поинаково ќе биде. Па се надевам
ќе ми донесе среќа, не знам, успех. Така, јас мислам дека, добро, и досега веќе слушнале за тебе, но мислам дека после ова видео уште повеќе ќе се слушне за тебе, бидејќи навистина имаме голем број патриоти, сите кои што си ја сакаат нашата земја Македонија, и навистина сум сигурна дека оваа песна ќе допре и се разбира преку видеото, бидејќи навистина имаш интересна приказна, како што кажа. Да. Го имаме Јане Сандански, каде што паѓа, каде што го убиваат. Да, да. И навистина мислам дека ќе им се допадне овој спот. Како што кажавме, студираше на музичката академија, да, оцек соло пеење, оперско пеење, сега си магистер, но освен оперското пеење, ја негуваш и забавната музика, забавен стил, бидејќи си настапил, да, на Макфест настапи, така, со така убава песна. Какво беше чувството да се настапи на тој фестивал? Така, значи, тоа ми беше првиот настап на Макфест, на Штипскиот фестивал. И морам да кажам дека беше убаво чувство. Имав така убава песна, добро се, барем јас мислам така, да се представи добро и се допадна на публиката. Покрај моето оперско пеење се трудам исто така и во забавното пеење да одам напред. Значи, доста песни права моментално, треба тек, значи, две до три песни треба да извадам. Забавни, една исто така оперска, која што ќе биде на италијански, свика Адажо. Друго, исто така, имам доста настапувано на повеќе фестивали. Ете така, тоа сакав да те прашам. Значи, со оперското пење си настапили на фестивали низ Европа, така? Да, да. Каде си имаш настапено? Така, значи, имам настапувано во Бугарија, во Латвија, во Германија, Италија. И така, тие се држави каде што се здобив со доста награди, земав први, доста први награди, втори награди и не знам уште некоја награда. Значи, наградуван си, така? Исто така ми спомна дека си настапил во Македонската опера и балет, да, кога беше тоа? Значи, настапив на концертот Коста Трпков, тоа е концерт за млади надежни таленти, за оперски пејачи. Така што бевме повеќе пејачи кои што се покажавме добро и тоа ни се некои, да речем јас, стапки за понапред да одиме во оперското пеење скоро. Така. Кога станува збор за оперското пеење, еве според тебе, бидејќи си долги години со оперското пеење, дали има доста млади таленти, доста млади луѓе кои што го негуваат оперското пеење? Па да, доста млади луѓе има, доста мои колеги кои што исто така се многу добри пејачи. Па ќе видиме сега. Малку е потешко оперското пеење во Македонија. Се надевам дека ќе биде подобро. Се надевам. Значи, покрај оперско пеење те го негуваш, но ја негуваш и забавната музика. Каде се гледаш себе си понатаму? Дали може би се уште ќе ги негуваш двата стила? Двата правци, да, да речам? Или како планираш за понатаму? Мене ми е во план да одам и во двата правци. Значи, се движам и во двата правци. Забавното пеење секојдневно, значи, пеам, секојдневно учам нови песни, дели, технички работам, а инаку тоа се два различни стил. Мислам, не е исто пеењето. Така. И таму, и во оперското пеење, и во забавното. Во оперското пеење траже многу техника, значи пред се техниката е најбитна во оперското пеење. Она, талентот е 20% од кој што го имаме. Така, значи повеќе се учи техника, да, на пеење. Да, повеќе техника, така. Да. Пред да започнеме со интервјуто, јас слушнав дека подготвуваш неколку песни, спомна дека подготвуваш италијанска, така? Да. Какви се другите песни и уште колку во моментов подготвуваш? Така, една италијанска имам, тоа е Даджо, и уште две песни спремам, а едната исто така морам да кажам дека си ја спремам за Макфест. За Макфест, за следната, така, година, да, бидејќи ова се ова година, не знам како ќе биде со ова ситуација, коронава, да, така, со оваа ситуација. Се надевам дека ќе се поправи ситуацијата, дека ќе бидеме живи, здрави сите, дека ќе успееме да ја победиме короната
и ќе се одржи фестивалот Макфест. Ете, работиш со забрзано темпо, некако да. Подготвуваш нови песни. Дали може би ќе следи албум во скоро време? Па, со мешани песни, и со оперско пење, и со забавни песни. Да, па се надевам дека ќе има и албум. Сега за сега вадам неколку песни. За албум ми треба уште... Може уште некоја преработка на ваква убава македонска песна? Па да, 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 да. Секако. Мора да се негува македонската музика, бидејќи ние сме македонци и треба да се почитуваме нашата држава. Имаме убавини, еве како што и денес бевме во Аврово. Доста убави сцени има, доста убава природа. Значи во песни предели на Аврово, да, да, така. Дефинитивно. Така. А, дали и новите песники си имаат своје видео? Дали веќе планираш нешто или за тоа малку подоцна? Па малку подоцна ќе биде. Имам план, но ќе видиме како ќе се одвива тој план. Така. Мораме да те прашам, бидејќи изминатите 3 месеци сите ние бевме во карантин, во изолација. Како ти поминуваше времето? Дали ти беше тежок тој период? Дали може би си имаше некоја занимација? Како ти поминуваше еден обичен ден? Доста тежок беше тој период, како и на сите, мислам. Посебно, па да не кажам, на нас, уметниците, музичарите, и многу тежок период, бидејќи мене, да кажам лично, ми е многу тешко да се отделам од музиката. Тоа ми е нешто најбитно и затоа го почувствував овој период многу лошо на себе. Бидејќи не можам да пеам, не можам да вежбам, значи не е исто како да би било без оваа корона. А како вежбаш? Дали си имаш и професор кој се уште те вежбаш, со кого се уште те вежбаш или пак и сам по дома вежбаш? Па да. Сигурно и двете работи. Па да, и сам вежбам, исто така и професорот ми држи часови. Професорот Борис, така? Да, професорот Борис држи часови, така. Работиме заедно, не можам да ја оставам диафрагмата на целиот. Дали во овој период додека беше дома пееше оперско, па и те ги занимаваше може би твоите соседи? Па доста пеев. Бидејќи не може тој глас да не се слушне. Па доста пеев дома цело време, дури моите така реагира, ми велеа, дај доста веќе, да одмори малку, доста со оперското, дај малку забавно, па дај некоја, нели, народна песна, не знам, македонска, али како и да е, се трудам да се забавувам, не знам како да кажу, да се забавувам, да помине овој период и сите да уживаме. Така, да се надеваме дека во најскоро време се ќе заврши, да, дека ќе да. Продолжиме да функционираме нормално како што функциониравме и претходно. Јас ти благодарам што одвои време да кажеш збор два за нашите гледачи ширум светот, бидејќи не гледаат насекаде. И се надевам дека ова видео и ова песна ќе биде голем хит. Благодарам. Твојата изведба. Да, се надевам. Мислам дека ќе им се допаде на слушателите, на граѓаните на Република Македонија и останатите. И на сите македонци, да, на секаде. На сите македонци, на секаде, ширум светот. Така, јас сега ќе те оставам малку да се одмориш, бидејќи навистина така. Беше напорен ден и имавме доста снимање во текот на целиот ден и ќе те поканам да ни дојдеш и во студиото во Охрид. Важи, ви благодарам многу. Благодарам на снимањето. Седиш, мори, бело-платно, белиш, бело-платно.
Драги мои, во продолжение ќе имаме можност да ги слушнеме Легато Бенд Мелбурн и песната насловена Свадба голема. Само за подсетување, Легато Бенд на 27 јуни ќе одржат лайв концерт во 20 часот во студиото на MTV во Мелбурн. Ние наредно ги слушаме со Свадба голема. Вие останете со нас. Ja, ubava, pomaja,
драга майко, сите да се напијат. Напада силно, нека удри, зурли, нека вијат. Дај одеките не бар, драга майко, сите да се напијат. Майко, сите да се напијат. Драги мои, се враќаме во нашето студио, а ова издание на емисијата «Наша сцена» ќе го заокружиме со сплет од македонски убави песни на Бумбари Бенд и Ивана Наумова, кои следуваат во продолжение. Зошто
Ете така, драги мои, стигнахме до края на още едно издание на емисията Наша сцена. Се надевам, уживавте со нас. Се надевам, успеахме да го задржаме вашето внимание до край. За мојот изглед, и во ова издание на оваа емисија се погрижија бутисите на Мис Сара, кои можете да ги најдете на две локации во Струга. Јас наредна средба ви закажувам за 7 дена, а вие, драги мои, останете во добро расположение.